10 декември, жребка за купот, четвртфинале на Купот на Македонија, осум екипи најдобри кои се пласираа во таа нокаут фаза, се игра еден натпревар, 26 февруари е закажан. Жребката сакаше Вардар да игра против Силис. Што да правиме? Јас Мене ми е тешко кога најавувам. Од сите натпревари, од сите противници не го посакувавме Вардар, меѓутоа што е тука, мора да гледаме професионално на работите. Наша цел ќе биде да се пласираме во полуфиналето, така да ќе биде тежок натпревар на Градски, меѓутоа што е тука. Ќе мора да подобро да иде понатака. Приоритетот куп, освојување на купот и на двете екипи, условно кажано. Да. Тоа е желба, навијачки амбиции. Од другата страна, Вардар има друг приоритет врвен, да се избори за останок во лигата, а Силекс да атакува на шампионската титула. Кој од овие две нешта е потешко или полесно или? Постресно е да се бориш за опстанок.